Добар ден, денеска ми е задоволство што ќе можам да разговарам со граѓаните на Струга за нашата историска одговорност и историска шанса која ни се нуди на 30 септември. Граѓаните на Република Македонија 27 години по првиот референдум имаат шанса на 30 септември да ја искористат историската можност и да направат, да отворат врата Македонија да стане успешна, просперитетна држава, членка на НАТО и на Европската Унија, дел од најмоќните и најпросперитетните семејства во светот. Оваа шанса нема да ни се пружи втор пат. Ова е шанса за младите особено, да растат рамо до рамо и со еднакви шанси како нивните европски врсници. Тоа е шанса да направат за својата држава можности и на економски и на политички план. Да живеат во држава во која што ќе имаат повеќе шанси за образование, образование не само во Македонија, туку и во Европа, подобро здравство, повеќе работни места, меѓутоа и подобро платени работни места. Ако ги погледнеме примерите од нашето соседство, сѐ ни станува јасно дека во Бугарија неколкукратно се намали невработеноста, дека во Романија тројно се зголемија платите, дека Црна Гора само во првите 6 месеци оваа година има два и пол пати поголеми странски инвестиции отколку минатата година, кога не беше членка на НАТО. Ова се шансите кои што стојат пред младите на Република Македонија и убедена сум дека тие сосема ќе ги искористат. Но ова е обврска и за мојата генерација, и за оние повозрасни од мене, да направат сѐ да не ги оставиме старите проблеми на нашите деца. Да им дадеме шанса на нашите деца, на нашите внуци, да живеат во подобра држава и да живеат во држава која што ќе биде дел од европското семејство. Тие прашања и тие дилеми ќе ги одговараме на 30 септември.